140 хидранти во вредност од 63.500 евра е директниот грант кој го доби Центарот за развој на Пелопонискиот плански регион од Јапонската амбасада во Виена. И кои директно ќе им помогнат на територијалните противпожарни единици во поефикасно справување со пожарите, со огнените стихии во летото кое што претстои. Би сакала да нагласам дека оваа инвестиција во изградба на хидрантска мрежа во Пелагонискиот регион е прва од овој обем и од ова значење во последните 30 години. Инсталирањето и ставањето во функција на хидрантите е обврска на јавните водоводни претпријатија од деветте општини. Монтирањето на хидрантите ќе започне буквално од првиот нареден работен ден и ќе биде направено во многу тесна соработка со водоводните претпријатија од деветте општини во Пелагонискиот регион, со тоа што Битолски водовод е надлежен и за општините Могила и Новаци и заедно со општина Битола има на располагање вкупно 52 хидранти, кои што мислам дека најдоцна за еден месец ќе бидат монтирани и ставени во функција. Голем бил бенефитот за пожарникарите заради побрзо снабдување со вода, што ќе значело нивна побрза интервенција. Критични точки кои што единицата ги имаше беа населените места, иако, мислам, кога ќе се каже дека се под пелистерските села, апсурдно, али тоа се тие места кои што имавме најголема критична за снабдување тие водови, за снабдување со вода. Опфатени ќе биде Пелагонискиот реон и можности каде што е предвидено спрема планот и програмата во Мариовскиот дел на општина Новаци, во зависност од тоа, заради тоа што техничките капацитети и потенцијали на оваа хидрантска мрежа, ние би биле задоволни кога би била една третина од нивниот капацитет, заради тоа. Хидрантската мрежа Центарот ќе ја заокружи во целост со добивањето на уште еден грант од Грција за набавка на уште 140 хидранти и животоспасувачка опрема за пожарникарите.